А време е да ве поздравам во најновото Urban Tag издание. Многу ми е кејф што денеска ќе зборуваме за тема и единствениот спорт за кој што некогаш сум имал интерес, а тоа е пливањето. Не знам тоа дали е бидејќи сум од Охрид, но дефинитивно водата е она која што ни дава најмногу слобода буквално. Се надам се согласувате, ако не се согласувате и тоа е оправдано бидејќи демократско општество секој може да има свој став и ние ќе го почитуваме тоа. Во секој случај драго ми е што денеска прва гостинка ќе ми биде девојка која што цели 18 години има искуство со пливањето, многу надпревари, дел од репрезентација и така натаму и сега паралелно со студиите одлучи незиното знаење да го пренесува на помладите и така некако се направи една супер симбиоза на она што го сака и она што сака да им го придонесе на самите деца. Искра е девојката која што ни доаѓа од, да не го сгрешам дека има две имиња, пливачкиот клуб Бета Шарк. Ова како ајкула, така да, на тоа се мисли. Да. Не е алфа шарк, туку е бета шарк. Ова значи дека вие сте многу опасни. Да, знаете дека сме опасни. Така некако, да. Нели? Искра Стојановска. Цело име и презиме. Како се и добро ми дојде? Супер сум, вие како сте? Благодарам што не ме угостивте. Ние сме супер, си работиме редуцирано, но мислам дека добро се држиме за сега, да не се подречеме, да чукнеме дрво. Или тоа обично така иде. Ке бидам добар домакин и ке да почестам кафе, бидејќи си прва гостинка, имавме можност да спремиме во меѓувреме. Вие кои што спортувате и пливате, имате некој обичај, кој напиток, например, го пиете пред пливање, да речеме, пред тренинг. Обично, кога сме гледале охридски маратони, за време на пливањето прават одредени паузи и нешто пие. Јас се отсекваш се запрашувам што е ова што им дава да пијат и толку многу брзо и после тоа почнуваат пак да пливаат. Тоа е чај, нели? Не, им даваат електролити, им даваат. Да, за брза регулација на организмот, им даваат електролити за брз повраток. Нели, кога сме многу изморени, електролити е многу убаво да се пие. И тоа е тоа. Електролити генерално е добро да се пие. Нели, нема нешто што може да ни штети на телот. Да. Еве, го врзуваме твоето факултетско образование, фармацијата. Мислам дека многу интересна спојка правиш на она што сакаш да продолжиш, но истовремено и на талентот и сето она што си го дала на назад низ годините. 18 години пливање. Да, многу се. Тоа, колку часа поминати се во вода? Ти си повеќе во вода него на копно. Па, да ви кажам, цел живот кога сум била во вода. Значи, многу ја сакам водата. Сме иделе по два пати дневно на тренинг, по 2 часа. Секој ден, зашто сум била активен спортист, активен репрезентативец на Република Македонија, многу награди, многу меѓународни надпревари, многу успеси сум имала и тоа сето знаење сакам да го пренесам на децата и на нели секој што ќе не се зачлени во нашиот клуб. Како е да се биде дел од репрезентација на земја? Претпоставувам дека истовремено е многу одговорно. Па да, искрено многу е напорно, многу треба да се вложиш. Многу има работа, но нели тоа е нешто што не мотивира и натера да продолжиме. Предпоставувам дека да, и тој спортски дух е тоа останува, нели цел живот ако сакаш одреден спорт, без разлика кој да е, ако започнеш од млади години, посебно пливањето, значи мора да почнете од млади години за да има поубав напредок, нели, поубава конституција на тело се гради. Базичен спорт се знае дека пливањето ја гради конституцијата на телото, дава ритам, координација, мускулатура, базична за кој да дете, нели да сака да се запиша на пливање, понатаму кој спорт да сака да го продолжи, има одредена одлична база на мускулатура, што и да се пронајде, дали ќе се пронајде или нема да се пронајде во пливањето, понатаму што и да сака да спортува е, нели, добива одлична мускулатура и координација за брз напредок во кој било спорт понатаму да сака да го продолжи да го тренира. Така, тоа дури и не мора да се однесува само на професионално тренирање. Да. Напротив, може буквално да сакате да се рекреирате. Да, истовремено да имате тело од друга страна. Да, нели, ама да. Спортски дух добиваш. Зашто било? Значи, нели, дали е фитнес, дали ќе се пронајдат децата во друг спорт, нели, возрастни, тоа постојано останува во вас, како и во мене што останало. Сега би се оди на базен.
Безбедно ли е во моментов да, да се оди на базен? Да, много е безбедно, поради тоа што, како што знаете, во сите дезинфекциони средства моментално се или на база на хлор, или на база на алкохол. Нели, во водата е хлорирана. Тоа е и од секогаш било така, всушност, да, нели? Да, ние, у ствари, секогаш сме биле безбедни во вода. И надвор од водата ги почитуваме сите протоколи. Значи, на самиот влез мера температура, дезинфицираат раце, ги почитуваме протоколите на држање на дистанца, носење на маски, се дур не влезат во вода. Во вода се сосема безбедни. Тоа значи дека после работа може еден круг во базен и сме целосно дезинфицирани. Да. Може и се облека? Не, тоа не е дозволено. Не, се знае дека да треба да се носат купачи, треба да се носат капа и научари, тоа се некои основни правила. Друго нешто што ви треба, нели, ако сакате да започнете со пливање, пешкир, нели, папучи, такви некои основни работи, но не е некој спорт што бара премногу опрема. Да, премногу вложување. Да. Добро, знам дека вашиот пливачки клуб, па може да се каже слободно дека еден од најголемите кај нас. Па да. Близу 400 членови пред да се случи ова, да, што се случува во моментот. Да, сега малце редуцирани, зашто се плашат, да, луѓето. Но, ама тоа, но е сериозна бројка. И преполовени да сте во моментот, баш поради, само поради ситуацијата, тоа е навистина огромна бројка на луѓе. Постигнувате ли сите да ги координирате и следите во нивниот развој? Па имаме многу термини, многу деца, значи имаме повеќе тренери, значи ги делиме во групи, нели, во одредена бројка за да се следат протоколите. Буквално имаме време на секое дете да му посветиме доволно внимание, се од најмала возраст, каде што почнуваат во малото базенче, до, нели, достигнат до надпреварувачките групи. Така. А да не испадне дека само водителци пие кафе, слободно може да се послужи, да знаеш и кафе и вода. Кој е предизвикот кога си во вода? Па имам, што мислиш тогаш? Тоа ме интересира. Па искрено, целосно се опуштате, нели, се фокусирате, нели, на тие работи што ние ќе ви ги напоменеме како тренери, но имате целосна опуштеност, што се вика, имате релаксираност. Ем ги активирате сите мускули, а мозокот ви е на релаксација. Или народски кажано, на пасење. Иако во вода не баш многу може да се пасе, но тоа ви ке друга тема, нели? Да. 18 години, дел од буквално континуиран тренинг. Имаше ли моменти кога Искра сакаше да се откаже? Па искрено, тоа е моментот кога се откажав. Значи, сакав да се посветам повеќе на, нели, на студирањето и заради тоа се откажав ја од пливање. Но тоа знаење, таа љубов кон пливањето ми остана и мислам дека цел живот ќе биде дел од мене. И на тој, заради тоа сакав да останам на некој начин во пливањево и одлучив да станам тренер. И моето знаење и моето искуство да го споделувам со другите, нели, членови од нашиот тим, од нашиот клуб. И како се пренесува знаење? Како едно дете се учи да плива? Еве, да речеме, доаѓа дете кое што нема врска од тоа како треба да се однесува во вода, има страф можеби од вода. Која е процедурата за тоа дете да се опушти и едноставно да не пропаѓа, туку да биде на вода и да работи? Епа имаме, нели, свој начин и свој техники. Прво ги носиме децата во малиот базен, во најплиткото, за да може да се опуштат на вода. Поише им правиме за анимации, игри и едукација. Ова за да како може... водени лудори на времето. Да, знаете, треба да се опуштат децата на вода и заради тоа и ние повеќе ги забавуваме и со тоа кој ги забавувате, они во ствари се опуштаат и више престануваат да се плашат. Забораваат и... веројатно на старава. Да, и плюс имаме, нели, повеќе дечиња, кои има повеќе дечиња кои ќе ги видат дека пливаат и они сакаат да пливаат со нив. И искрено многу, нели, забавно да ги гледате како се опуштаат во вода. Потоа одат во следната група, каде што имаме посериозно учење на нозе, правилна координација со раце, нозе, одат после во голем базен, каде што ги учат сите техники и после одат во надпреварувачките групи.
И после кога веќе ќе стигна до тие надпреварувачки моменти, предпоставам дека единственото како може да се надоградуваат е постојано вежбање, да. Нели? Не, нема друга опција, веројатно. Таков спорт, што морате секој ден да доаѓате на базен, секој дневно да тренирате, да се посветите и стварно треба да имате голема љубов кон пливањето, нели, за да тренирате како што тренираат децата што са кај нас. Ова, предпоставам дека истовремено на некој начин е сериозна обврска и за родителите. Па да, секојдневно да го носат на тренинг, да, во одредено време. Да, ама нели, чим децата толку го сакаат спортот и кога им зборат на родителите, нели, сакам да одам на базен, сакам да пливам, и родителите, нели, сакале, не и келе, сака да исполнат желбата на децата. Се случува никогаш дете да земе да заплачи, да сака да си оди во моментот? Значи, да, ние имаме моменти, нели, децата се исплашени или ќе им дојда наеднаш многу напор, но гледаме да ги анимираме во тој момент, малце да ги опуштеме, да се посмееме и после пак се враќа децата во нормал, како ништо да не се случило. Баш. Се се случува за две минути, нели, и после се враќа на старата шема. Само да проверам со режија дали имаме дел од материјалите за разговорот, мислам дека имаме некој интересно видео, ако не се лажам. Да. Режија, дали сме спремни? Ако сме спремни, викаме вака. Ако не сме спремни, викаме вака. Зошто не сме спремни? Викаме вака, уште. Две вака и третото, дали ќе биде вака или вака? Добро, може да се координираме. Битно, камерманите се насмеани. Тоа ми се допаѓа, таа енергија, дечки, браво. Како во моментов може да се охрабрат оние кои што може би имаат страф тоа да го направат и на кој начин еве одлучувате да им кажете дека сепак доаѓањето на базен, зборувам за професионално, па и рекреативно, е безбедно? Па искрено да ви кажам, сега со ситуацијава колку сме ограничени со движење и со тоа што нели сега повеќето деца или студенти или нели средношколци се врзани со онлайн настава, 100% се затворени дома и сметам дека е сосема безбеден спорт, нели, како што напоменав, заради хлорираната вода и сето тоа дека е нели се следат протоколи, дека е сосема безбедно да доаѓаат на базен и да имаат барем 3 пати неделно некаква активност за да се оттргнат од тие, нели, седење дома и нешто поразлично да пробаат. Така. Иска, јас предлагам да направиме една мала музичка пауза, таман да имаме време да ги провериме материјалите и ќе си помоабетиме сигурно уште нешто, а во меѓувреме чичковците од режија ќе ни побараат некој интересно музичко парче од она што имаме извлечено па од поновата македонска музичка сцена. И таман тоа ќе ни биде супер време за да се координираме со останатите материјали, се разбира, сето она што го планиравме за денес да го споделиме. Ама пред тоа одиме со музика, бидејќи таа секојаш ни доаѓува. Мислам дека повесел музички избор не можеше да се случи. Одличен избор за режијата и одлична песна на љубов на кој што секогаш мислам дека ја пренесуваат стварно на енергија која што имаат. Ако евентуално сега се враќате назад со нас, само да ви кажам дека Искра Стојановска е денеска заедно со мене, тренерка од пливачкиот клуб Бета Шарк. Да, тренерка, колку и тоа смешно да ви звучи, но тоа е женскиот род, нели, на овој збор. Искра, знам дека несебично го споделуваш сето знаење кон децата. Има ли нешто што пред се треба да го имаш кога си тренер за едно дете навистина да стане успешен? Бидејќи некако се водам од моментот кога во основно, во средно, па и на факултет имало навистина спремни професори во нас на знаење, меѓутоа не многу од нив знаеле како тоа да го пренесат кон нас. Па искрено, јас сум била во нели во нивни патики што се вика. Точно знам што осеќаат, што емоции имаат и секако нели со соживувам со сето тоа они што го осеќаат. И со тоа нели се водам у ствари некако да им помогнам, да ги опуштам и нели да го споделам у ствари тоа што и јас нели го знам и другите тренери исто на ист принцип, повеќето тренери што сме биле пливачи во самиот клуб. И нели со тоа уствари ние им го пренесуваме знаењето, зашто точно знаеме ништо поминуваат децата. Се сеќаваш на првиот твој тренер?
Да, во малиот базен ми беше миле. И искрено тој беше многу стар, мислам, по-стар беше, но многу исто го сакаше пливањето, влегуваше со нас во вода, на истиот принцип како што ние влегуваме со децата, и не опушташе, си играше, не мираше, и нели он не, у ствари ме натера да го засекам пливањето. Тоа е многу важно, нели, навистина да председа да не само да детето да стекне навика, туку тоа да сака. Да. Предпоставувам дека тоа е потешкиот дел во вашата работа, па да, нели? Ствари, ние треба да го натираме детето да го засака уствари спортот, нели? Со тоа што нели ќе му правиме и анимации, со тинеџерите многу полесно, зашто нели ние сме млади и лесно можеме да ги убедиме да нели да останат, да им покажеме уствари ние што сме постигнале, да се стремат и оние со тоа да го постигнат. Така, еве гледаме делот на снимките, ова се дел од тренинзите. Да. Поставувам. Забавно вие, мене така ми изгледа искрено. Не знам дали ова може да биде напорно, иако физички веројатно да. Да. Ама веројатно е едно супер опуштање на мозокот и кондиционно спремање. Да. А интересно е што оваа година, иако е година каква што е, година на корона, веќе тој збор не сакам ни да го спомнувам, но што е тука е. Тоа не беше никаква пречка за да се одржа неколку надпревари, па и овој државниот кој што ќе се случува да, следна недела. Да. Колку сум добро информиран. Среќа што ми кажа. Па да, искрено ги почитувавме сите протоколи, имавме повеќе групи за да може да сите деца што сакаат да настапат, да настапат. Се задржувавме по цел ден на базен и ние бевме организатори како клуб на еден од надпреварите што се случуваше во ситуацијата. Бевме сосема безбедни, имавме одредена бројка на деца што може да настапуваат во групи. Имавме одржување на дистанца, носење на маски, исто на влез мераа температура, дезинфицираа раце. И ето, немавме никаква до сега ситуација да има некој заболен, барем дурбиле над преварите. Така што се надевам дека да, е сосема безбедно. Да. Тоа е супер податок. А колку учесници ќе има на Државното првенство? Па се надевам дека ќе има околу 150 до 200 учесници. Во предходните надпревари имавме и гости од Србија, од Албанија, дури и од Чешка, дојдоа цела репрезентација на нашиот надпревар. И беше баш интересна атмосферата на базенот. Знам дека има одредени техники за опуштање и релаксирање на телото кога си во вода, тоа има многу врска со дишењето. Дали тоа се учи лесно и дали тоа може секој да го практикува? Да ви кажам искрено, тоа се е индивидуално, заради тоа што кај некој кој ќе влезе во вода, нели од што толку е навикнат, еве да речеме од некаква ако имал претходна активност, еве ако збориме за деца, некои се поталентирани, некои не се, на некои многу полесно, нели им оди таа координација, учење на правилно на дишење на во вода. Ние сето тоа ги учиме малите деца во малиот базен. Тоа уствари припрема нели за во голем базен, тоа е некоја основна работа што мора да знаат, со тоа ја развиваат и плуќата. И тоа е тоа. Тоа е тоа, да. Да. Има ли врска машки женски, поуспешни, помалку успешни или буквално индивидуално? Буквално индивидуално, да. Значи имам нели машките може имаат поголема конституција, поголема нели поголема мускулатура, но женските се полесни на вода и полесно можат да пливаат за разлика од машките. Машките ако користат сила, женските ако користат пловноста и лесна дека пливаат на вода, така што е индивидуално, буквално. Супер. Важно е дека треба да се посветите ако сакате да имате успех не само во пливањето, туку да буквално во било која сфера. Искрено ти благодарам многу за гостувањето. Ми беше супер разговор. Верувам дека беше опуштено, нели? Да. Фала ти многу. Поздрав до сите членови. Супер да се поминете на првенството и ајде стискаме палци вашите членови да добијат така поубави награди. Благодарам. Ќе одиме со реклами и потоа ќе ве запознаеме со еден многу интересен повик кој што следува периодов, ама тоа по рекламите.